Не запира хаосот во јавното сообраќајно предпријатие. Повторно се запали автобус кој се обраќал по рутата кон Злокукени. За среќа нема повредени во инцидентот. Интервенирала и противпожарна единица, а причините на несреќата топрва треба да се утврдуваат. По денешниот инцидент, со соопштение излегува и од град Скопје, од каде обвинуваат владеачката ВМРО ДПМНЕ и премиерот Христијан Мицковски за настанатиот хаос во ЈСП. Според нив, блокадата во Советот била главна причина за лошата состојба. Единствен виновник за континуираната криза во ЈСП е Мицковски и ВМРО ДПМНЕ, чии советници на чело со Трајко Славевски се власт во Советот 3 години и веќе 24 седници поред не гласаат за замена на дотрајните автобуси со нови, ниту за решавање на хаосот што сами свесно го предизвикуваат во јавниот превоз. Но реалноста е далеку поинаква. Само во последните две години, ЈСП има добиена субвенција во висина од околу 23 милиони евра со поддршка на советниците од ВМРО ДПМНЕ. Со средствата се неволеше решавање на проблемите, автобусите редовно да се обраќаат, вработените навремено да добиваат плата, што впрочем беше ветено и од град Скопје. Но за жал, сликата остана непроменета. Вработените во неколку наврати штрекуваа поради доцнење на плати. Автобусите се во гаражите поради недостиг на гориво. А тие кои се обраќаат се технички неисправни, па завршуваат во провалија, како во Раштак, во Жардинери, како тој кај Мавровка, или се палат пред движење, како денес во Злокукјани, а пред известно време и во Бутел. На постојките владе е нервоза. Граѓаните сметаат дека повторно се измамени. Град Скопје им најави редовни линии, но три дена подоцна. Повторно се принудени да чекаат со часови да стигнат до посакуваната дестинација. За петок најавија мирни протести пред град Скопје. А има иначе редовни линии? Тешко. Па чекаме кога пола сат, кога повеќе од пола сат. Па некојаш да ги нема, поготово седмица наша за Лисиче, многу слабо. Сите ќе поминат, али она тешко. Сеа дали ги немаше, дали... Па и стари автобуси се, дечко. Стари автобуси се и това е. Николку. Не сум задоволен. Зошто? Многу се чека. Колку чекате отприлика? Па, по сати. Ич, чекам сат и пол 22. Моментално? Да. Значи и денес нема автобус? Па нема, еве го сат и пол тука стоја. Во меѓувреме, директорот на ЈСП, Драги Кушовски, неколку денови не одговара на телефонските повици. Одговор нема ниту од одделот за односи со јавност при ЈСП. А со самото тоа, останува неодговорено. До кога Скопјани ќе се возат во небезбедни автобуси, кои или се технички неисправни, или завршуваат во провалија.